se pridružite kao Nevroto или да биде флуктуираше, сега се обидувате да се преклучите кон еврото, а во меѓувреме валутата да биде фиксна, како данска, кога се обидува, и други земји кои се обидува да се врзат за долара. Тоа е опасна позиција и не може да обстои долго. За да се надмине кризата, потребен е свеж капитал во стопанството, кој со овие услови на кредитирање е ускратен. На бизнисмените им останува да ги чекаат евтините кредити на Македонската банка за поддршка и развој.